Здраво на сите и добре дојдовте на мојот канал. Во ова видео ќе зборувам за најпознатиот, најголемиот и веројатно еден од најдобрите романи во американската литература на сите времиња, тоа е романот Авантурите на Хаклбери Фин од Марк Твен. Ако го следиме развојот на американската литература, ќе видиме дека дури некаде во 19-тиот век или околу средината на 19-тиот век почнуваат се пишуваат сериозно добри романи во Америка. И иако Хаклбери Фин е напишан и објавен при крајот на 19-тиот век, сигурно би влегол во таа група на неколку најдобри романи на 19-тиот век, заедно со веројатно Моби Дик од Херман Мелвил или пак Скарлетното слово од Натаниел Хоторн. Сигурно спаѓа во тие неколку најдобри романи на 19-тиот век, иако подосна има многу добра литература излегува од Америка. Ернест Хемингвеј, еден друг познат голем американски писател, вели дека од овој роман вели произлегува се раѓа целата американската литература, или тој вели ова е најдобрата книга што некојаш сме ја имале. Марк Твен, интересно за Марк Твен нема да зборувам во ова видео. Она што е интересно е што овој роман го издава во 1894 година и на некој начин може да се гледа како продолжение на неговиот претходен роман Авантурите на Том Соер, и всушност Хаклбери Фин, ова момче е еден од главните ликови во тој роман, во што главен лик е Том Соер. Меѓутоа интересното е што во овој роман се појавува и Том Соер како лик, и кога ќе го читате, ако не сте го читале, ќе видите како се појавува и како се приклучува на авантурите на Хаклбери Фин. Интересно е што овој роман има репутација дека е за деца или за млади, меѓутоа тоа воопшто не е така. Може да уживаат во овој роман и деца и млади, меѓутоа на било која возраст може да се ужива во овој роман. Јас и Том Соер и Хаклбери Фин сум ги читал како дете, тоа е многу одамна, и сега го препрочитав после толку години и апсолутно уживав. Беше вистинско доживување да се чита Хаклбери Фин. Може да се нарече ова и пикарски роман. Тоа е тип на роман во кој што главниот лик е некаков си проби свет од пониските сталежи и го следиме неговото патешествие, неговите авантури. Како што кажав, главен лик во овој роман е едно момче по име Хаклбери Фин, и тоа е на своји 13-14 години. Живее по старателство на една жена и незината сестра. Неговиот татко е буквално пропалица, пијаница и живее кај ќе стигне. И Хаклбери Фин е момче со репутација, значи е тотално слободен, прави што сака, значи скита постојано, значи буквално во наводници е слободен човек. Меѓутоа, по сплет на околности, уште од самиот почеток, некои незгодни ситуации со неговиот татко, кој што ќе сака да му го земе делот кој што тој си го наследува од претходниот роман Хаклбери Фин, ќе проба да го измами по сплет на трагични околности и случувања. Хаклбери Фин ќе побегне од таму. Ова се случува во Мисури и во близина на реката на Мисисипи. Ќе побегне од таму, ќе тргне на едно патешествие, уште на самиот почеток ќе се сретне со еден и побегнат роб по име Джим, кој што се плаши кој што слушнал дека неговата господарка планира да го продаде за $800 и тој се бега од таму, сака да дојде во слободна држава во Илиноис, таму да заработи како слободен човек, и потоа да може да си го откупи семејството, неговата жена и неговите деца. Ќе се сдружат со Хаклбери Фин, со Хак ќе тргнат на патување на сплав, на чамец, значи ќе почнат да одат надолу по реката Мисисипи, тргнуваат тука нивните патешествија. Јас тука нема да ви ги прераскажувам сите случки, сите луди случки, комични, трагични случки. Меѓутоа, за да го разбереме овој роман, важно е да го разбереме и контекстот во кој што тој се случува. Значи, действието на романот се случува пред американската граѓанска војна, затоа што при крајот на американската граѓанска војна претседателот Абрахам Линколн ќе го помине така наречениот 13-ти амандман, со кој што се укинува робството на територијата на сите тогашни држави. Знаеме дека војната помеѓу северните држави се води и против јужните држави, се води токму поради робството. Значи веќе има многу, северните земји се држави се веќе слободни, таму има голем број на
на црнци кои што живеат, кои што се ослободени робови. Меѓутоа на југот се уште робството не е укинато, иако и од кога ќе биде укинато робството, нештата не се менуваат многу. Джим сака да побегне од таму, да оди во слободна земја и да се обиде да заработи, да се врати по неговата сопруга и неговите деца. И Джим е побегнат роб, ако го фатат, значи ако го забележат, може веднаш да го вратат. И почнуваат тука нивните случувања, нивниот живот покрај нели патувајќи надолу покрај Мисисипи, нивната средба со еден напуштен пароброд и една група на сомнителни лица, подосна кога ќе им се придружат и неколку кралоти во војводата, тоа се прекарите на двајца измамници кои што одат од место на место и прават измами. Хак ќе стане дел од едно семејство, подосна и така натаму, значи ќе видите како се појавува и Том Сойер понатаму. Значи поентата е да уживате во овие авантури кога самите ќе ги читате, јас не планирам да ви ги прераскажувам, меѓутоа она што сакам да го направам е да ви го дадам контекстот на овој роман и како функционира и како можете подобро да го разберете. Знаејќи каков е општествениот контекст, знаејќи какви се односите помеѓу северните и јужните држави, целата таа тема на робството, на ослободените робови кои што живеат на север, на робовите на југот кои што се речиси 4 милиони робови тамо и целата економија всушност е на југот се буквално зависи од нивната југот кој што е прилично се уште зависи од земјоделие, од производство и така натаму, значи не е толку индустриализиран. Меѓутоа има неколку нешта што јас би ги издвоил кои што прават ова да е прекрасен роман кој што вреди да се чита. Прво, ќе уживате во самата авантура. Значи самите случувања, самите пресврти, самите измами, значи ова не е фин свет, ова не е, значи Хак е tough guy, значи за своите години е момче кој што е растало речиси само, значи не се плаши од светот на возрастните, меѓутоа ќе влезат во секакви авантури, меѓутоа ова не е фин свет. И гледаме нели на југот тие топли луѓе кои што нели ги примаат добронамерник дома, значи одат во црква, се религиозни, меѓутоа од друга страна немаат никаков проблем да имаат робови и да се спремни да убијат човек како треба. Значи светот на Хаклбери Фин и на Джим воопшто не е пријатен и убав свет, меѓутоа од авантура во авантура, значи едно нешто, првото нешто што е убаво и вреди во овој роман е што самите авантури се забавни, има многу хумор и ќе уживате дури само на тоа ниво да го читате романот, ви ветува убава забава и убава приказна. Второто нешто и веројатно најубавото нешто во овој роман е односот меѓу Хак и Джим. Она што е смешно е што Хаклбери Фин знае дека со тоа што му помага на Джим прави греф и дека ќе оди во пеколо. Значи такво е неговото разбирање, момчешко разбирање, јужњачко разбирање за тоа како треба да се гледа на црнците, дека тие се предодредени да бидат робови, дека не заслужуваат да бидат слободни луѓе. Меѓутоа со текот на времето не се обидува Марк Твен, не игра на некаква антирасистичка карта во смисла на тоа дека нешто ќе се случи драматично со Хак и тој ќе свати дека Джим треба да биде слободен. Не, речи до самиот крај, тој не смета во тоа, меѓутоа суптилно и полека гледаме како Хак се зближува со Джим и Джим ќе се зближи со Хак, за да Хак свати дека Джим е единствениот човек што го има на светот и дека му е единствен пријател, иако е црнец, иако не би требало да му помага, значи прави грев во наводници, сепак нивниот однос некојаш можеби малку е груп Хак спрема Джим и Джим треба да глуми дека да зборува со некаков јазик кој што се очекува од црнците за да се вклопи, за да преживее. Меѓутоа целата таа приказна, нивното зближување без премногу сентименталности, низ хумор, низ доживување, ќе видите како ќе се зближат Хаклбери Фин и Джим и тоа е една од најубавите работи во целата приказна. Значи, оно што авантурите на Хаклбери Фин секако ќе ви го понуди е чистата радост на авантурата и приказната, значи сами по себе. Сега има многу нешта под тоа, значи тие меѓусебни односи, и нели целата приказна, целиот тој контекст на робовите и на односот помеѓу белците и црнците во тоа време, меѓутоа и токму поради тоа, од денешна перспектива, овој роман и низ историјата
бил контроверзен, доживувал секакви моменти, затоа што да речеме зборот тука кај нас е преведен зборот црнец, меѓутоа во оригиналот преизобилува со така наречениот, и тие што зборуваат англиски ќе знаат, со така наречениот N-word, и е присутен стотици пати. И сега, јас не верувам дека, лично не верувам дека Марк Твен, не верувам дека бил претерано освестен од една страна, меѓутоа од друга страна не верувам дека има расистички побуди додека го опишува овој роман, така што во голема мера овој роман има, не постои совршена објективност, меѓутоа ајде да речеме дека има некаква објективност и оставено ни е на нас како читатели да си донесеме заклучоци, дали ова момче има, не знам, расистичко однесување наспроти спрема Джим, другите луѓе секако дека повеќето луѓе се расисти и не може да замислат дека црнците може да бидат слободни и така натаму. Меѓутоа ова е роман кој што нуди комбинација од добра приказна, од добри случувања, од добар хумор, јазикот е колоквијален, значи Марк Твен е ако еден од првите, ако не и првиот кој што користи колоквијален јазик, јазикот кој што го зборуваат луѓето од тоа време, значи во разни области од Америка, без да користи цело време литературен јазик. Значи по тоа е важен овој роман, значи добра приказна, еден убав приказна односот меѓу Хак и Джим, иако не е романтизиран нивниот однос. Така што, ако ги знаеме овие работи, мислам дека уште повеќе може да уживаме во романот. Така што, мојот впечаток беше после сите овие години дека ова е една добро напишана, супер приказна. Некои сметаат дека последните поглавја се, и Хемингвеј рекол, читајте ги до одредена точка и последните поглавја се измама, во смисла дека се излишни, дека буквално премногу ја тупи работата Марк Твен во последните поглавја. Меѓутоа јас би рекол да и не. Јас мислам дека и фино си се закружува приказната, на самиот крај мене ми беа малку чудни можеби тие поглавја, меѓутоа ги считав онака со задоволство и се заокружи се супер. Така што не би додавал повеќе за авантурите на Хаклбери Фин од Марк Твен, роман кој што си има репутација, роман кој што и бил контроверзен низ историјата, меѓутоа кој што сепак зборува за одредено време и би требало, мислам, да му пристапиме, да го прочитаме и да донесеме суд самите за себе, да видиме дали ќе ни се допадне, можеби нема да ни се допадне. Како и да е, моја топла препорака за авантурите на Хаклбери Фин од Марк Твен. Ако ви се допаѓаат видеата на мојот канал, размислете за тоа да стиснете лайк на самото ова видео или subscribe на каналот. Така што чувајте се и се гледаме со наредното видео. Чао!